Здраво! Еве ги најновите содржини во LAJT. Денес ќе зборуваме малку за нас, како нашите прилози или интервјуто со Врчак по-конкретно стана дел од емисиите на националните медиуми. Исто така ви го донесуваме интервјуто со диджеј Лина. Гледајте не! Интервјуто со Раде Врчаковски. Врчак најде на огромно внимание во јавноста, но беше причина и за злобни коментари, мотивирани веројатно од неможноста на некои скупски новинари да се помират со фактот што Врчак, токму LAJT и телестар, ги избра за по две години пауза да го даде своето прво интервју, во кое најави крај на својата музичка кариера. Од наши извори дознаваме дека Раде полека сака да се повлече од музичката сцена. Колку е точно ова? Па точно е, полека. А полека му ќе се случи тоа. Имам план да работам други работи, музика да никош нема да оставам. Колку Врчак им недостасува на обожавателите и на новинарите, зборува фактот што ова интервју на каналот YouTube е погледнато повеќе од 9000 пати, а на порталот во Штип.мк има регистрирано над 7000 клика. Од тука веста беше превземена на многу други интернет портали, па тоа го отвори патот на неа да дојде до повеќе гледачи и читатели. Поголем коментар не е потребен, но во секој случај им благодариме на колегите од Скопје кои, иако со малциозни намери, дополнително го промовираа интервјуто и LAJT во јавноста, што не води до бројка од најмалку 20.000 дополнителни гледачи само по овој основ. Кој вели дека и животните немаат истенчен вкус за музика? На лошите гласовни способности и на лошата музика реагираат дури животните, а еве ви доказ за тоа. Како мачка реагира на гласот и номерата во изведба на Гулавица? Да се одмориме со мал рекламен блок, а потоа ќе ги погледнеме и остатокот од содржините кои што ви ги подготвивме за денес.